како што ние уживавме, се надевам дека и вие, драги гледачи, уживавте во ова саботно утро со убавата на вистина композиција My Way на Димитар Митровски, кој што е наш веќе добро познат хармоникаш, односно виртуоз кој што свири на хармоника. Токму него го имаме во студиото на СК Македонија. Димитар, добро утро и добре дојде. Добро утро, добро ве најдов и фала ти ми за поканата. Драго ми е на вистина и задоволство пред се кога станува збор за убавата музика да имаме и во СК Македонија. My Way е она што го слушнавме сега, композиција која што е нова, тема која што е нова и видеозапис кој што е нов и пред се авторски, сега не можам да го нарачам текст, авторска композиција, токму од тебе. Да. Како се создаде My Way, затоа што е многу поразлично од она што вообичаено нели го слушаме од тебе? Да, композицијата My Way, автор на музиката сум јас. За аранжманот се погрижи маестро Дамир Емери. Еден голем поздрав до него. Значи, композицијата ми ја имав искомпонирано уште пред година-две, од прилика. Само чекав момент кога да влезам во студио и да ја снимам. Така. Како што слушнеа гледачите, звучи малце поразлично од се она што имам снимано. Се надевам дека на сите ќе му се допаде. Поинаков, така мелос има, поинакви да. Моменти има, навистина, да, во обичајно. Па и по самиот наслов композиција да се кажува My Way. Мојот начин. Да, мој начин. Или на мој начин, било како так. И да преведеме, сепак е оно што е оригинално од тебе. Кога ја комплетира целата композиција, и видеозаписот, и нормално снимањето во студио? Па, музиката беше комплетно сработена во студио почеток на декември, па потоа со инпродукција комуницирав за видеозапис. Видеозаписот е направен во Битола, во новиот локал Голд Фелиција. Голема благодарност до цела екипа од Голд Фелиција, што ми овозможи да можам да го работам таму спотот. Иначе се снимаше во Скопје во студио City Sound, кај Лјупчо Соколовски, исто голем поздрав до Лјупчо, тој е продуцент. Јас сум презадоволен од целата екипа што работеше на овој проект. Предизвик ли е да се направи нешто сосема поразлично од она на што и всушност ти си навикнат? Па реално да, што ќе се одделиш од сите останати. Ќе покажеш нешто поинаку, нешто што може би и други имаат, немаат храброст да го реализираат, меѓутоа имаат креативност да го направат. Едноставно, колку повеќе треба да вложиш во нова композиција, ново авторско дело, кое што е сосема поразлично од македонскиот мелос, од оно што го свириш ти на хармоника, тоа е нели македонското оро, или пак нели варијациите на македонското. Што треба да вложиш, што повеќе треба да вложиш, што повеќе бара една композиција нова? Па, композицијата си бара добар аранжман, за да таа звучи добро. Без добар аранжман, колку и да е добра музиката, не може да зазвучи како што треба. Значи, си бара добар аранжерист, што ќе изработи таа композиција за добро да ја представиме на публиката. Што те кучеше од една страна, а што те туркаше напред за да ја реализираш, да го реализираш сето ова? Затоа што, како што споменавме, ова е навистина сосема поразлично од сето на што го имаш обработено. Па, реално, се глумеше ли, се колебаше ли? Реално, која ќе искомпонирам нешто, не сакам да е на брзина направено. Значи, и да е готова музиката, сакам да го слушам некој период, да не ми дојди некоја друга идеја, не сакам да е избрзано. И затоа може излегва се вака како што треба. Така, како реагира слушателите, обожавателите, најблиските, па, соработниците? Одлично, сите, од сите колеги добив позитивни коментари, сите се задоволни, му се допадна мојата нова композиција. Се надевам дека и така ќе продолжи, ќе биде добро слушана. Доколку не се лажам, ти имаш веќе два соло албуми. Да не ги набројувам или па да не ги воопшто и нормално не ги споменувам со работките со сите оние наши македонски изведувачи. Може би е во план ново CD или пак нов, ете еден убав пакет на вакви композиции? Па веќе работам на трет албум, само полека, композиција по композиција. Планирам на цел албум да имам видеозаписи на овој веќе третиот. Како што треба, сте обработено, да. Сработено? Ете сега спремам нешто со маестро Никол Чемицевски, композиторот на Каролина Гочева. Еден голем поздрав до него, што ми е многу добар пријател. Ќе ми биде чест и задоволство да работам со такви луѓе.
дали ќе се задржиш на истиот правец како што се започнал со My Way? Па, мислам дека да. Што да види нешто поразлично. Така, да, убаво е да се види нешто поразлично, затоа и утринава задоволство ми е сето тоа да го слушнат нашите гледачи. Вообичаено навикнати сме на традиционалните ора, преработките, новите аранжмани и така натаму, но сето она што е ново е поздравено од публиката, посебно и од она публика која што веќе те знаете, познава го, но знае кога ќе се спомени името Димитар Митровски, за кого станува збор. Нема да се навраќам на твоите почетоци, многу пати сме разговарале, да, од кога си со хармониката, од кога се дружиш и така натаму. Едноставно ќе да прашам што е она што го работиш, го планираш и моментално си фокусиран на? Па, ако може вака да се похвалам, значи јавно, 2021 година ми беше многу добра година, заради тоа што имав соработка со еден од најголемите трубачи на Балканот, Марко Маркович. Имав успешна турнеја низ Европа, значи низ Србија, Будимпешта, Чешка, отсвиривме отприлика 10 концерти. И ете, два нови мои проекти, па се надеваме дека оваа година ќе биде уште поуспешна. Зошто да не се пофрлиш, затоа и те прашувам. Нормално задоволство е кога и самиот, нели, би рекла, човек, личност, ќе се заврти малку зад себе и да види што поминал, што сработил, што направил. Со оглед на сите случувања, Димитар, пандемијата, ограничувањата, свирките, сведување на минимум на целокупното наше нормално живење, некако ни не достига да слушнеме нешто ново и убаво. На сите, а камо ли па на вас, музичарите, кои што за тоа живеете едноставно, за да отсвирите, за да компонирате, создадете и да ни подарите нам. Па се надеваме дека ова за брзо време ќе помени се и ќе се вратиме во нормално. Сите го очекуваме тоа, да. Верувај. Нема да завршиме тука, бидејќи сакам нормално да прашам и за Разигран сокак, композиција која исто така ја би рекла, финализира во изминатата година. Нешто што е навистина исто убаво парче, ќе го слушнат нашите гледачи, ќе ги поздравиме токму со таа композиција. Со кого работеше, соработуваше на Разигран сокак? Па, музиката и аранжманот на Разигран сокак се мои. Значи, тоа е едно народно мое оро, музиката е моја, ама во стилот на класично свадбарско оро. Тоа повеќе го снимав за општа, значи за обичниот слушател да може да го слушни, да го разбери. Значи работено е со Лјупчо Павловски, студио Анастасија Скопје. Голем поздрав до него. Тој е продуцентот. Видеото е исто работено со Ване од Интеве, исто така голем поздрав. А поздрав до моите колеги, до Димитар Наумовски на ударни инструменти, Никола Становски гитара и Владо Димовски на бас гитара. Значи таа е таа екипа што работеше на Разигран сокак. Не можеш ти когаш само со хармониката да излезеш и да отсвириш, секогаш потребна е таа заднинска екипа која што ќе те поддржува и ќе те придржува кон самата екипа, песна. Екипа од инструментал бенд, каде што сум јас член, каде што свириме свадби, прослави. Така. Она што ни недостасва. Да. Кажи ми вака сега, Разигран сокак е малку поинаква верзија од она што го слушнавме, My Way. Би рекла традиционално оро кое што и ти самиот кажа да е го направи или пак го искомпонира за да е близко до слухот на нас. Така, она што го сакаме всушност да го слушаме. Македонското оро е препознаено, препознатливо и така натаму и верувај, тоа секогаш сакаме да го слушаме било како подсвирено и така натаму, но ете колку кога сакаш да искомпонираш ново нешто, некако компонирајќи, свирајќи, секогаш се навраќаш на орото. Така. Дали се те помешува сето тоа? Па, инспирација за компонирање ми доаѓа секогаш различно. Значи, може да ја земам хармониката да искомпонирам дело од 4 минути за многу брзо време. Така. Значи, може да ми дојдат 3-4 фрази од еднаш од за сад време, некога што се одзема повеќе време. Ама сакав да извадам некое такво што ќе допре до обичниот слушател. Значи, некој што не разбира за музика, ќе рече, добро е, можеме да го слушаме и така. Така. Дали си сигурен во себе или дали се советуваш со некој во однос на композицијата? Па сигурен сум во мене, да. За совети, секогаш знам да се консултирам со татко ми, со мојот професор исто така, Кирил Стојчевски. И практикувам тоа што ќе ми кажат.
Значи тие се постари, поискусни од мене и сакам да ми биде кажано што е, што правам правилно, што во што грешам и така. Така, одлично, Димитар. Ти благодарам што утрово во твој време и беше дел од Јаса Македонија. Ке ги поздравиме заедно нашите гледачи со Разигран Сокак, со она која што го споменахме, односно мелосот кој што ќе го чујат и ќе го обожаваат сите наши гледачи и слушатели. Ти посакувам во иднина уште бројни проекти. Со секој нов, добро дојден во студиото на Јаса Македонија. Фала ти. Благодарам, Димитар. Уживајте во Разигран Сокак.